Со проектот се опфатени сите 15 општини од сливота. Целта на активностите е да се подигне јавната свест за големото значење што водата го има за нашите животи. Денеска во рамките на проектот се организираше настан под слоганот „Вода за живот“, на кој учествуваа учениците од основните и средните училишта кои го чистеа речниот слив на Кочанска река. Ние почнуваме со дводневен настан под логото „Вода за живот“, кој го спроведуваме во сите 15 општини во регионот, со тоа што во 12 општини од целиот регион се спроведува, на 2 јуни се спроведува акцијата која што моментално сме присутни како и во Кочани. А додека на 3 јуни се спроведува широк настан со повеќе содржини меѓу во Виница, значи со почеток во 11 часот, на кој што ќе имаме различни содржини за сите возрастни групи. Во акцијата ќе се вклучат и учениците од општина Зрновци и Виница. Утро со почеток во 11 часот на плоштадот во општина Виница ќе се спроведе втората активност. Ќе биде доделени награди за најдобри фотографии и цртежи кои пристигнале на тема „Вода за живот“. А потоа на истата локација се организирани игри, цртање и изработка на макети од сливот на Брегалница. За повозрасните граѓани се организира испитување на квалитетот на водата во Виничкиот регион.